Централен дневник на регионалната К1. Добро вечер. Со настаните започнуваме веднаш по кратките најави. Еве што информативната редакција на К1 издвои за денес. Кој посакува федерализација на Македонија? Центарот за развој на Вардарскиот плански регион започнува со реализација на два проекта во општините Велес и Неготино. За само десетина дена исчистени два километри од речното корито на реката Тополка. Повторно актуелно прашањето за федерализација на Македонија. Политиколозите сметаат дека оваа тема пред избори са да се ја користи за привлекување симпатија кај македонците албанци. Но и за мнозинството граѓани овие идеи се неприфатливи. Дали со своите изјави и надписи попишаните електронските медиуми, луѓе близки до СДСМ, па и високи партиски функционери, действуваат на создавање на терен за отпочнување на процес за федерализација? Ова е прашање кое се почесто си го поставуваат граѓаните. Велат процесот на федерализација станува застрашувачки по објавување на анализата која ја направи Европскиот институт за мир, во која стои и препораката за менување на законот за јазиците или употребата на албанскиот јазик како втор национален во Македонија. Но познавачите на состојбата велат дека почетоците на актуализирање на идејата за федерализација е многу поодамна. Посочувана е изјавата на лидерот на СДСМ дадена за Косовска телевизија во која тој говори за потребата одменување на рамковниот договор. My daughter why he why she learn Turkish language. For example, she will learn Albanian language. Together to use it because we are together in Не е само заев гласноговорник од СДСМ за федерализација новинарот Бранко Геровски во една од своите колумники напише Имено тврдам дека прашањето за обликот на уредувањето на заедничката држава не е целосно исцрпено со Охридскиот договор и со Уставот и дека сосема е можно во периодот што престои идеите за федерално уредување да се наметнат како многу сериозен предизвик за сите. Знам дека ова звучи безмалку како ерес, но тоа е поради погрешното мислење дека Охридскиот договор одлучно и темелно го затвора тоа крупно прашање кој беше актуелно во првата деценија од македонската самостојност и поради која во почетокот на втората деценија се водеше неколку месечна валка на војна пишува Героски. Но за мнозинството граѓани овие идеи се неприфатливи. Опасна работа позади која се крие уништување на државата. Ова е ставот на анкетираните граѓани од Вардарскиот регион. Не треба се Не сме за, за да би взела држава. Ја не би била за тоа, за да се воведе. Тоа се народот е кај нас револтиран. И не треба да има албански јазик. Значи, јас како државјани на, на Република Македонија мислам дека тоа не е коректно, коректно да се воведи втор мајчин јазик. Бидејќи Република Македонија се Република Македонија треба да се негова македонскиот јазик, па кој сака нека се учи приватно. Тоа е моја мисла. Прашањето за федерализација не се отвара за прв пат. Политиколозите сметаат дека оваа тема сега пред избори, СДСМ ја користи за привлекување на симпатија кај македонските албанци. Митко Чавков, заменскиот заменик министер за внатрешни работи во своето гостување во емисијата Круг на Радио Слободна Македонија, говори за работата на техничкиот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски. Чавков потенцира дека е необходна заемна комуникација и работење според Законот за влада. Првите превземени одлуки на техничкиот министер на Министерството за внатрешни работи Оливер Спасовски предизвикаа несигурност кај вработените во МВР, но и несигурност и револт кај граѓаните на Република Македонија. Ваква квалификација даде заменик министерот Митко Чавков при денешното гостување во емисијата Крук на Радио Слободна Македонија. Чавко појаснува дека по создадени од времен хаос во работата на Министерството за внатрешни работи, Спасовски ја увидел катастрофалната грешка, па за помалку од 24 часа испратил нови телеграми. Се доведува во прашање со тоа, со таа телеграма се доведе се во прашање основното начело за децентрализација на на Министерството за внатрешни работи. После неговото ретириране и за управните служби и за регионалните сектори за внатрешни работи останува сега само одземањето на властувањето од директорите на бирото за јавна безбедност и управата за безбедност и контрразузнавање што сметам дека дека е сосема непотребно и дека дека не е во функција на градење на меѓусебна доверба. Чавко потенцира дека необходна е заемна комуникација, но и работење според законот за влада, во кој стои дека обврска на техничкиот министер е подготовка на изборниот процес, а дека Спасовски не работи според законот за влада, Чавко вели дека добар пример е и подготовката на нов правилник за работа. Еве кај нас конкретно, јас слушам дека има одредени корекција или измени на правник за организација и системизација на работа на Министерството за внатрешни работи, јас не сум информиран, но таа одлука е незаконна и таа одлука ќе биде оспорена од моја страна. на Министерството за внатрешни работи се секогаш професионални и во насока на зачувување на безбедноста на граѓаните. Акцијата во диво населе имаше за цел да ја зачува безбедноста на граѓаните во Република Македонија, а токму Спасов и неговите партиски колеги постојано истата ја омаловажуваат. Јас сум сигурен и одговорно тврдам дека со акција да Гуманово Министерството за внатрешни работи спроведе законска, легитимна, необходна и пропорционална акција на заканите и успешно се справивме со една исклучително силна терористичка групација која имаше намера и цели да ја дестабилизира Република Македонија. Бевте сведоци на сите бевме сведоци на тоа што случуваше во Франција, сите бевме сведоци на интеграцијата на целокупното француско општество и солидарноста не само на француското општество, него на сите држави во светот но за жал во Република Македонија после настаните од Куманово ние само слушаме а, а, коментари или дневно за коментари за дневно политички цели а, во правесно спорување на акцијата. Чавков апелира до техничкиот министер Спасовски сега кога е внатре во самото министерство за внатрешни работи одблиско да се запознае со сите настани за кои тој како секретар на СДСМ говореше со недоверба, оти во МВР од секогаш се работело според законот и во интерес на државата. По пржинскиот договор, Митко Чавков е заменски заменик министер за внатрешни работи со работно искуство 29 години во самото министерство, додека техничкиот министер Оливер Спасовски на оваа позиција доаѓа од партиската секретарска фотеља. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија отвори пратеничка канцеларија во Велес. Истата е лоцирана на првиот спрат во зградата на Старото кино и е отворена за сите граѓани, независно на нивната партиска, национална или верска припадност. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во Велес отвори пратеничка канцеларија. Истата се наоѓа на првиот спрат во зградата на Старото кино. Преденичката канцеларија е отворена за сите граѓани, без разлика на партиска, национална или верска припадност, стои во сообщението. Претеникот од редовите на Социјалдемократскиот сојуз Маријан Стојановски ќе се среќава со граѓани секој петок. Предлози идеи за нови законски решенија, како и измени и дополнувања на постечките законски регулативи и разни други сугести за јавни и надзорни расправи или претенички прашања, како и други работи од надлежности на собранието, велешни директно може да ги доставуваат секој работен ден посетувајќи ја претсничката канцеларија или преку електронска пошта Секторот за внатрешни работи Велес во сработка со надлежното обвинителство поднесе кривична пријава против ХБ од село Горно Оризари. Поради основи на сомнение дека сторил кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекусори. По предходно добиени оперативни сознанија со наредба од надлежен суд. Во месец октомври извршен е претрез во домот на пријавениот во село Горно Оризари, каде во дворот од куќата пронајден Е еден корен канабисатива со висина од 230 сантиметри. Стеблото марихуана е одземено и над истото извршено вештачење во крим техника при Министерството за внатрешни работи на Република Македонија. Пријавениот и претходно е пријавуван за вакви слични кривични дела, за што му се изрекувани и затворски казни. За полесен пристап до обштинските служби, локалната самуправа во Кавадарци започна со изградба на лифт за инвалидизирани лица. Изградбата чини 1 милион и 100 денари. Истите со обезбедени преку проект со Центарот за развој на Врдарскиот плански регион. Се рушат архитектонските бариери во Кавадарци. За полесен пристап до обштинските служби, локалната самуправа започнува со изградба на лифт за инвалидизирани лица. Градежните работи се дел од проектот за изградба на пристапни патеки до сите институции кои се под ингеренција на локалната самоуправа. Составен дел на овој на овој проект е и изградба на, на пристапни рампи во основното општинско училиште Гоце Делчев. Меѓутоа, ние како локална самоуправа од оперативниот буџет работиме комплетно на заокружување на овој процес и сигурен се дека наредната година сите училишта, сите јавни институции ќе бидат достапни до сите наши граѓани. Изградбата на лифтот чини 1 милион и 100 илјади денари. Средствата се обезбедени преку проект со Центарот за развој на Вардарскиот плански регион. Не е толку скапо колку што а, а, врши работа за сите лица кои што имаат потреба од локалната самоуправа Кавадарци. Значи, во скоро време се надевам дека луѓето нема да има толку потреба, меѓутоа оние кои што имаат потреба, а, а не можат заради бариерите кои што ги имаме, архитектонските бариери, конечно во, во локалната самоуправа да пристигнат со овој лифт и да си завршат работа таму каде што им треба. Локалната самоуправа планира со реализација на планираните проекти за две години сите институции да бидат оспособени или лесно пристапни за лицата со посебни потреби. Центарот за развој на Вардарскиот плански регион следниот месец ќе започне со реализација на два проекта во општините Велес и Неготино. Имено во Велес ќе се реконструира фасадата на средното стручно општинско училиште Колане Делковски, додека во Неготино ќе се уредува просторот околу спомен Костурницата. Реконструкција на фасада на Средното стручно училиште Делковски и уредување на просторот околу спомен Кустурница во Обштина Неготино се новите проекти на Центарот за развој на Вардарски плански регион. Председателот Славчо Чадиев нагласи дека ова е уште еден проект од низата реализирани проекти. Тоа колку ни дозволат секако временските услови, ние ќе ги почнеме одма активностите, меѓутоа во текот на наредниве 2 месеца, односно три месеца максимално, со оглед на тоа дека влегуваме официјално официално во зимо и двата проекта ќе видат имплементирани, односно завршени. Јас се надевам дека ќе можеме заедно со колегата во март месец да поминеме и да ги презентираме. Со средства од околу 3 милиони денари ќе се постави термоизолациска фасада, на фасада на средното стручно колене Делковски. Според директорот на училиштето Боро Ристовски, на овој начин ќе се заштеди електрична енергија во училиштето. Мораме да нагласиме дека тоа е еден многу вреден, значаен проект од повеќе аспекти од аспект на ефикасност, енергетска ефикасност, значи сам, самата таа реконструкција ќе возможи заштеда на електрична енергија, да ќе возможи заштеда на енергија во гориво, во моментот грењето на училището е со нафта, Количината на нафта ќе биде помала, на тој начин и средствата потрошени би биле помали. Градоначалникот на Обштина Неготино Ванчо Апостолов потенцираше дека уредувањето на делот околу спомен Костурницата е од особено значење за развој на туризмот. Уредувањето ќе чини 1 милион денари, средства набавени од Министерството за локална самоуправа, Бирото за регионален развој и Обштина Неготино како партнер во проектот. Со помош на овие средства ќе го уредиме јавните површини околу Костурницата преку набавка на урбана опрема и елементи за реконструиране на постоечките пешачки патеки и скали, а со цел да се урбанизира локалитетот кој е од регионално значење и да се создадеме услови за привлекување на домашни и на посетители. Еден од значајните проекти на Центарот за развој на Вардарски плански регион е поставувањето на лифт во основното Васил Глабино во Велес. Лифт кој наскоро ќе биде пуштен во употреба, а кој воедно е многу значаен за децата со попречености во развојот кои учат во ово училиште. Јавното предпријатие Лисиќе одвои 800.000 денари за расчистување на речното корито на Тополка. Во меѓувреме се работи и на критичните точки на речното корито долу штеченијето на реката Вардар. За само десетина дена надлежните служби изчистија скоро 2 километри од речното корито на реката Тополка. Од местна Стапашин мост до игралиштето во населбата превалец се чисти за прв пат по 35 години. Мештаните велат дека тука флегува градежна механизација. Тоа беше затната река со десеније. У року за две неделе таа е работа завршена, близу километри е очистено. И сме благодарни, мислим, насто од душа е благодарно оваа работа. Ние сме 65 години. За пръпот, Да, ова за пат. Сепак друго е сега, друго беше тесно. Вода немаше кај да води, немаше, када води и мораше и многу се сураше шут горе. А сега, ако има дисциплина, ако нема, за две години па ќе напред и Чистењето на речното корито е едно од приоритетните барања на жителите од населбата Бревалец. Еден од приоритетите ни беше чистење на реката на речната корита на реката Топилка, бидејќи при мали од живот дож. Значи, поготово горниот дел речната корита на реката Топилка се изливаше и овој дел сиот го фаќеше и самото игралиште, меѓутоа постои опасност и за голем дел на на кујки овде. Се испандавме на лице место, ги видовме критичните точки и овој момент како што сами може да видите дека се работи на поголем дел и и санирана потребата од обезбедувањето на ова речно корито. Ни, не ни е само овој потвор што го работиме во моменту, во моментов работиме и во Велес на делот под железниот мост, каде што правиме и тука регулација за, спа, за санирање, за, за, да може да ги спречиме на додените води на реката Вардар. 800.000 денари, јавното предпријатие Лисичи има двоено за расчистување на речните корита. Се работеше на 6 локации, три локации над Пашин мост, две локации, односно во местно звика на на две локации кои што се наоѓаат кај Стара Нонча Камишова и моментално се наоѓаме во Превалец, каде што се надеваме дека овој насип ќе биде доволна заштита за поплавите кои што беа предизвикувани од река Тополка во изминатите години. Покри чистењето на речното корито на Тополка се чистат и критичните точки до штечењето на реката Вардар. Преку програмата на Американската невладина организација Хабитат, граѓаните кои се кредитоспособни, а немаат собствен дом, можат да дојдат до него. Вчера вечер Велешен има можност да се информираат кои се условите и што се треба да исполнуваат семействата за да аплицираат за добивање на стан. Се шири така наречената Хабидат населба во Велес. Нова можност за семејствата кои се кредитно способни е немаат собствен дом. До него може да стигнат преку програмата на Американската невладина организација Хабидат. Кои се условите што се треба да исполнуваат семејствата за да аплицираат за добивање на стан? Вчера вечер членови на Сдруженијето промовираа пред заинтересираните велешани. Тоа се преднос би имале луѓето кои што живеат во неадекватни услови и оние кои што не се до сега немаат имот на нивно лично име, не се собственици на станови. Инаку наша целна група се главно помлади семейства со мали деца, меѓутоа исто така и семейства на самохрани родители или пак семейства со повеќе членови во, во семейството. Заинтересираност постои, очекувањата се големи, велат заинтересираните лица кои преку овој проект гледаат можност за решавање на проблемот со обезбедување на семеен дом. По очекувањата се е да се реши стадбеното прашање по временски период да биде побрз. Да добиам стан, да го отплатам, да живем во Она што овој проект го прави атрактивен е по ниската цена на чинење на метар квадратен, но и можноста преку кредит во време трајање 20 години да се исплаќа вредноста на станот. Според Алчева, 12-те во новите домови ќе се вселат на до крајот на 2016 година. Очекуваме да бидат готови кон крајот на летото, есента, меѓутоа еве за да бидеме сигурни бидејќи работата како што веќе знаат граѓаните на Велес се одвива со помош на волонтери во волонтерска работа, тимови и така натаму, за некоја крајна, крајен период кога би биле готови, би сметале дека крајот на 2016 година. Активностите на Хабидата Македонија вклучуваат изградба, финансирање, застапување, јакнување на капацитетите на целната група и развој на заедницата. 20-тина и реномирани македонски поети од различни генерации со своите поетски творби се представија пред Кавадарчани во склоп на турнејата на Друштвото на писателите на Македонија. Ова за Друштвото на писатели е 17-тиот град во рамките на Републичката турнеја, која треба да заврши на 17 декември, во чест на првиот председател на Друштвото на писатели на Македонија, академик Блаже Коневски. Инако оваа поетска манифестација е во рамките на манифестацијата Кавадаречка култура. Есен. Македонија издаде евро врзница во износ од 270 милиони евра на меѓународниот пазар на капитал. 25 ноември е меѓународен ден за борба против насилството врзените. Вестите од Македонија. Еврообврзница во износ од 270 милиони евра издаде Република Македонија на меѓународниот пазар на капитал. Според сообштините од Министерството за финансии, рокот за враќање е 5 години, односно до 2020 година. Од ресорното министерство вела дека поборувачката од инвеститорите за македонската обврзница била 2,5 пати повисока и достигна 632 милиони евра. Тоа овозможило да се постигне каматна стапка од 4,875%, односно стапка на принос од од 5,125%. Македонската еврообврзница ја запиша над 100 инвеститори, од кои најголем дел со од Европа и САД а останатите се од други земји. Министор Ставрески по ова прашање посочи дека сите оние кои добиваат средства од буџетот, сите фирми што работат на реализација на проекти, треба да знаат дека се обезбедени средства за напречено извршување на обврските на буџетот. И Република Македонија според него во 2016 година ќе има стабилна економија, а ќе има добра ликвидност на буџетот, односно ќе се реализираат сите предвидени проекти. Дена стартува глобалната кампања 16 дена активизам против половото насилство. Целта на кампањата е зголемување на свеста и превземање на конкретни мерки за прекинување на насилството врз жените и девојчињата. Тема на меѓународниот ден за борба против насилството врз жените оваа година е Orange the World in 16 Days. Обединетите нации го прогласија денешниот ден за меѓународен ден за борба против насилството врз жените, инспирирани од бруталното убиство на сестрите Мирибал, политички активистки Во Доминиканската република во 1960 година, не постои земја во светот која не е засегната од овој глобален проблем. Според Светската здравствена организација, 35% од жените во светот се жртви на физичко или сексуално насилство. Во одредени земји до 70% од жените во текот на животот настрадале од сексуално или физичко насилство од страна на својот интимен партнер. Председателите на Соединетите Американски држави и Турција се согласија да се намали тензијата и да се спречи повторување на инциденти. Во Франција заврши заложничката криза. Вести од светот. Председателите на Соединетите Американски држави и Турција, Обама и Ердоган, се согласија да се намали тензијата и да се спречи повторување на слични инциденти. Според нив, откако турски ловец урна руски борбен авион на границата помеѓу Турција и Сирија, потребно е да се намали тензијата и да се постигне договори со кои ќе се спречат слични инциденти во иднина, се наведува во сопштинието до турското председателство по телефонскиот разговор на двајцата председатели. Во сообштенијето се неведува дека Обама го истагна правото на Турција да го брани својот суверенитет и оти за тоа има подршка од САД и НАТО. Турската војска собори руски воен авион на границата со Сирија за тоа што според Анкара го нарушила турскиот воздушен простор, додека Руското министерство за одбрана ги отфрла таквите тврдања. Заврши заложничката криза на северот од Франција. Тројца заложници, сопруга Керке и 11 годишно дете на директорот на банка, се на безбедно, јавија светските агенции. Државниот обвинител во Лил, Федерик Февер, изјави дека во инцидентот во градот Рубе, на самата граница со Белгија, еден грабнувач убиен, а еден е фатен додека останатите се во бегство и по нив организира потера. Според државниот обвинител Февер, ова не е поврзано со терористичките напади од 13 ноември. Криминалниот план бил да го грабна директорот на локалната филијала на една банка и да го присилат да им го отвори сефот. Од 13 ноември, по нападете во Париз во кои загинаа 130 лица, во цела Франција е воведено високо ниво на подготвеност од терористички напади, така што настаните како овој во Рубе добиваат поголемо значење од обично. Работнички го победи Силек со три спрема нула. Кошаркарите на Фени Индустри славеа со убедлива победа над Струмица. Домашен спорт. Актуелниот бранител на Куп Трофеот Работнички триумфираше над екипата на Силекс со 3 нула. Поради лошиот терен на Филип II, домашниот меч Дебармалци го одигра на градскиот стадион во Велес. На задоволство на љубителите на футболот кои имаа можност да следат надпревар од на елитното домашто на двата тима одиграа динамичен дуел. По еден гол постигнал Алти Пармаковски и Лиовски во 56-та, односно 65-та минута за Вуйчикот Пенал да ги потврди конечните три. 0 Тренерот на работнички Игор Ангеловски задоволен од покажаната да игра на неговиот тим, кој за разлика од предходните на овој меч имаше посериозен ривал. Мислам дека доминиравме на од прород, но и Силекс имаше една до две шанси во, во почеток на во прво полувреме ние не искористивме пенал на почетокот но мислам дека заслужено дојдовме до, до предност дојдовме до до убедлива предност од 3:0 победа без примен гол но има уште 90 минути мора максимално да да влеземе на тој натпревар така да мислам дека имаме предност и нема да испуштиме до да се пласираме во полуфинал. Целта е да, да стигнеме прво сега до полуфинале, потоа зависи од противникот нели да, да, се пласираме во во финалето и нормално да, да се подрузиме и по трет пат да го да го освоиме пехарот. Работнички со позитива од 3:0 следната недела ќе му гостува на Силекс на реванш на преборот кој ќе се одигра во Кратово. Од останатите на пребори екипата на Турново во гости го порази второлигашот Македонија Ѓорче Петров со резултат 2:4, додека Младост Царев двори Брегалница одиграа реми 1:1 во Охрид. Кошаркарите на Фени Индустри славеа обедлива победа со 85-53, синоќа на гостувањето кај Струмица во надпреворот седмото коло на првата македонска кошаркарска лига. Фени до четвртата победа ја предводеа Кирил Николовски со дабл-дабл учинок од 25 поени и 18 скокови, како и Пековик кој покри 14 поени и имаше 12 скокови. Со новите два бода Кавадаречкиот клуб сега се проби на третото место на табелата, додека Струмица останува предпостојава следна со две победи и пет порази. Оваа рунда во домашното првенство ќе биде комплетирана вечерва во 19 часот со надпреворот во Гевгелија каде екипата на Бест која досега нема победа го пречекува шампионот МЗТ Скопје Аеродром. Марибор убедлив против Горица. Втори надпревари од петото коло од Лигата на Шампиони. Голден Стейт со 16 победи влезе во историјата на НБА. Меѓународен спорт. Марибор стигна до уште една победа во Словенечкото првенство од како денеска лесно ја совлада Горица со 4-2, а Гими Бреми го постигна првиот гол на надприворот, кој за неговиот тим дојде само неколку дена по ремито на дербито со Олимпија. ја најави сигурната победа на домакините во 21-та минута од надприворот, од реализираше по една одлична асистенција на Таварес со 1-0. А во продолжение неговите соиграчи го тотолчија противникот за задржување на втората позиција. Горица го облажи поразот со годок во судиското на дополнување на второто полувреме за конечни 4:2 Екипите на Астана и Бенфика со конечен резултат 2-2. Представникот од Казахстан водеше со 2-0 со головите на Твумасини Аничек на 5 минути пред паузата на Мале Хименес. Во 72-та минута истиот играч кај португалскиот состав донеса бод за одржување на првата позиција со 10 бодови. Пред своите навивачи Астана успеа да одигра нерешено 2 спрема 2 со лидерот од групата Ц, екипата на Бенфика, иако имаше предноса од 2 спрема 0. Со овој резултат Бенфика речи си се избори за пласман во 8 финалето, а Астана испушти голема шанса да се вмеша во трката за обстанок во Лигата на Шампиони. Од останатите над превари се сраќаваат Малме и Пари Сен-Жермен, Шахт Јорсо со Реал Мадрид, Атлетико Мадрид Галата Сарај и Борусија во Мехек Гладбах ја пречекува Севиља. Голден Стейт влезе во историјата на NBA Лигата како прв тим кој сезоната е започнал со 16 победи во Низа и без ниту еден доживен пораз. Ова доаѓа по доминантната победа над Лос Анджелес Лекерс од 111 наспрема 77. Историски успех кој актуелниот шампион го достигна пред своите гледачи во Oracle Центарот. Веќе во првата четвртина војните се стекнаа со 19 поени предност, а големата победа ја најавија, од како го освоија третиот период со 25-17 и, и така го соборија рекордот на Вашингтон Капитол со 1948 и Хјустон Рокет со 1993-та година со по 15 победи во низа. Рекорд постигне и Коби Брајант како играч на Лейкерси, но разочарувачки како најлош меч во својата кариера. Тој погоди само 1 од 14-те обиде од игра, и на преворот го заврши со 4 поени и 6 скока. Најефикасен на дуелот за војните беше Стеф Кари со 24 поени и 9 асистенции, а за езерджиите по 10 забележаа Вилиамс Рендел и Ненс. Од останатите НБА над превари, Индиана успешна на гости ке Вашингтон Визарц, Атланта Хокс го порази тимот на Бостон Селтикс, Мемфис на домашен терен триумфираше над Далас Маверикс, Лос Анджелес Клиперс и Чикаго Булс на гости извојуваа победа кај Денвер Нагетс, односно Портланд Блейзерс. времето денеска облачно со повремени врнежи особено во вечерните часови слично време не очекува утре еве ги деталите беше се за денес останете понатаму со програмата на К1 пријатно